Диоптрија е најчистата причина со која дечињата се соочуваат уште од мали нозе. Специјалистот по офталмологија доктор Кристина Шишарица посочи дека најчесто станува збор за далековидност или кратковидност. Но во такви ситуации големо влијание има и наследната компонента, што би значило дека еден од родителите би носел очила. Многу чиста ситуација е кога проблемите со видот кај дечињата се јавуваат уште во многу рана возраст, а тоа е резултат на чистата изложеност на светлина од таблетите и телефоните. Дечињата најчесто причина за намален вид е некако вид на диоптрија. Почесто станува збор за далековидост или кратковидост, односно астигматизам. И во таквите ситуации најчесто има некаква и наследна компонента, односно некои од родителите носат очила и кај дечињата тоа може да биде попотенцирано, односно да се јави во порана возраст, доколку поминуваат подолго време на екрани, на таблети и телефон. За да се избегнат ситуации од ваков тип, најдобро е да се направи рутински преглед кај секое дете до 3 годишна возраст. Доколку има потреба да се провери да се одреди диоптријата со цел да се даде соодветна корекција за да се развие видот како што треба. Често станува збор за некако вид на диоптрија и најдобро е и оно што го препорачуваме да се направи рутински преглед кај секое дете до 3 годишна возраст, за доколку има потреба од очила да го да провериме, да одредиме диоптријата и да се даде соодветна корекција да се носи, да се развива видот како што треба. Апелираат да се прават рутински прегледи еднаш во годината доколку не се забележуваат никакви промени. Во ситуации доколку се почувствуваат промени со видот, веднаш да се обратат во ординацијата во која ќе се направи офталмолошки преглед.